Во мојата професија, од брзината и квалитетот со кој се пренесуваат информации, може да зависи животот на пациентите. Колку и да е посветен, ниту еден доктор не може да биде 24/7 присутен во болницата. Затоа за одлуките кои се носат на дистанца, технологијата е од непроценливо значење. И тука нема компромиси. Се мора да биде по највисоки можни стандарди. Неверојатниот капацитет за размена на податоци со 5G отвара нови можности за медицината. Една од нив е непостоечкото доцнење на информации, што значи дека докторот од далечина прецизно ќе има комплетна слика за пациентот. Тука би се синхронизирале и уредите за следење на виталните параметри, што значи дека на луѓето ќе му овозможиме безпрекорен третман. По контекст нове би ја спомнал и постоперативната грижа на пациентите. Таа бара постојан мониторинг и прилагодување на третман. Тука можам да наведам безброј ситуации во кои сум морал да носам одлуки од кои зависи животот на пациентите без да бидам јас присутен. Во ова дополнително ми помогнала технологијата и 5G, кои би ми овозможиле увид во реално време на сите релевантни податоци кои се од непроценлива важност. Сето ова само почеток. Револуцијата се одвива во етапи. Веќе поминаа 3 години од првата операција на дистанца со помош на 5G, а следуваат уште многу големи иновации. Оно што го знаеме за сигурно е дека сеќе се промени на подобро, особено во медицината, која заради својата деликатност бара неверојатна одговорност и не остава ниту најмал простор за импровизација. Јас сум доктор Владимир Чадиковски, детски кардиохирург, и сум подготвен за секоја технологија која на пациентите ќе му овозможи постојана и подобра грижа, ќе унапреди медицината и ќе подобри работата на моите колеги доктори. Подготвени за новото време во медицината со 5G мрежата на Телеком. Thank you.